Се зголемува бројот на вработени во Штипската клиничка болница со цел подобри услови за пациентите од источниот регион. Претходниот период се склучија договори за вработување со 18 специјализанти, кои во наредниот период треба да помагаат во работните единици во својата специјалност. Заврши тој прв процес на прием на специјализанти. Во моментот од минатата недела е склучен веќе договор на неопределено време со 18 специјализанти, од кои што поголем дел се во втора половина на специјализација и се надеваме дека за 6 месеци пет-шест колеги веќе ќе бидат специјалисти што ќе може да помагат во работните единици на дадената специјалност. Во меѓувреме на неопределено време ќе се вработат уште 18 лица, општи лекари, медицински сестри и фармацевти. Како што посочи директорот на болницата Захариев, се прават напори за да се објави нов оглас, пред се за вработување на технички персонал, бидејќи недостасува на речиси сите оддели при клиничка болница Штип. Тоа е оглас за 18 вработувања. 18 вработувања, од кои што седум се за лекари по општа медицина, двајца фармацевти и девет медицински сестри. Значи, медицински сестри, медицински сестри. Тоа е огласот во тек што е. Во план ни е да сега во координација со Скопје и со владата и со Министерство за финансии, ако се во можност да има и друг оглас во кој што ќе има поголем број на помошен медицински персонал, во смисол на болничари и хигиеничари. Проблемот со недостиг на персонал во болницата се провлекува со години, но се прават напори тој недостиг да се намали, да се вработат нови лица.